Од Министерството за правда, како што најавија, ги испратија дописите до парламентарните партии за учество во работните групи за уставните измени. Но најголемата опозициска партија ВМРО-ДПМН, без чии пратеници нема двотретинско мнозинство за нивно усвојување, останува на ставот да не учествува во незината работа. Лидерот Христијан Мицкоски побара владеачките партии јавно да се произнесат за нивниот предлог да се преслика хрватскиот уставен модел, доколку, како што рече, се за европска иднина. Посочи дека е подготвен предлогот да го образложи и на тета-тет или лидерска средба со премиерот Ковачевски. Но нудиме консензус. Консензус околу хрватскиот модел јавно, без да се затвараме, без да седиме во канцеларија, без да се затвараме, без да мистифицираме, без да криеме ништо од јавноста. Еве, велиме, ајдете господа, одважете се да седнеме и да завршиме работата. Како е хрватската преамбула во хрватскиот устав, така да ја направиме преамбулата во нашиот македонски устав. Стоиме на располагање, еве, јавно, немаме што да криеме. Сака на дуел ќе го збориме. Сакаат лидерска средба, на лидерска средба ќе го збориме. Каде сакаат, таму ќе го збориме тоа. Од владеачката коалиција по предлогот на Мицкоски денеска се огласи лидерот на Алијанса за албанците. Таравари вели дека не можат да се споредуваат двете земји и дека ВМРО-ДПМН е ова го користи во предизборни цели, додека од СДСМ и ДУИ остануваат на ставот дека Мицкоски предлозите треба да ги стави на маса во работната група. Хрватска над 90% на населението се хрвати, а во Македонија е сосема друга конфигурацијата на населението. 54% се барем, ја се повикувам на последниот регистрација, попис, 54% се македонци, 30% се албанци и други етнички заедници. Ако веќе сакаме да се споредуваме, ајде да се споредуваме со Швајцарија или со Белгија или со други држави кои што имаат релативно слична конфигурација како и Македонија. Дописи да испратат представници во работната група за измени на уставот, освен до парламентарните партии, Правда упатила и до кабинетот на Пендаровски, МНР, секретаријатот за европски прашања, како и до експерти кои ја познаваат уставната материја. Сите најдосна до 10 април треба да номинираат свои представници. Во барањето за номинација е наведено дека во интерес на исполнување на обврската која произлегува од преговарачката рамка која ја усвоија 27 земји членки на Европската унија, потребно е политичко обединување со цел да се загарантира европската перспектива на нашата држава. Неофицијално дел од експертскиот тим ќе бидат академикот Владо Камбовски, поранешната министерка за правда и професорка по уставно право Рената Дескоска, поранешната судијка во судот за човекови права во Страсбур Маргарита Цаца Николовска, професорката Пуставно право Беса Арифи и советникот Пуставни прашања од кабинетот на Пендаровски Александар Спасов, додека професорот Пуставно право Светомир Шкарик најверојатно ќе биде ангажиран како дополнителен експерт. Составот на работната група треба да се официализира до средината на месецот.